Корените ни се словенски, а не антички, тврди професорката Наде Проева. Нејзините истражувања, на кои работи повеќе од 30 години, го потврдиле доминантното словенско потекло на македонците. Ние во нашите вени имаме некоја капка од античките Македонци, но за сега, за жал, науката не е во состојба да го утврди процентот. Но, со оглед на тоа дека ние зборуваме словенски јазик, тоа значи преовладала словенската компонента. Сепак, тврди Проева, ова не значи дека ние или било кој друг балкански народ треба да се откажеме од антиката. Античките народи не постојат во онаа чиста форма како во антиката, како што тврдат некои, меѓутоа тие не испарија, тие се измешани со словените и тоа е една од компонентите на сите словенски народи. И се разбира, сите имаат право да се повикуваат на тоа античко минато. Фактот што науката не може да утврди прецизно кој колку е словен, а колку потомок на некој антички народ, е причина за бројни шпекулации, нагаѓања, но и политизирања, смета Проева. Своите сознанија денес таа им ги презентираше на студентите од Штипскиот универзитет. Да, ги почитуваме често овие термини. Корисни се многу. Па можеме да се стекнеме со нови знаења, со дополнителни знаења во врска со предавањето. Денешното предавање е дел од едицијата „Идентитетот и етничноста низ историјата“, а професорката Проева зборуваше за периодот на антиката.